Почитувани граѓани, до овој законодавен дом поднесовме предлог закон за измена на законот за минимална плата. Најголем број од граѓаните на Република Македонија се соочени со исплатата на минималната плата. Минималната плата според Меѓународната организација на трудот го представува најниското ниво на плата кое може да го зема работникот во државата кој работи со полно работно време. Висината на минималната плата во 2012 година изнесуваше 8050 денари. Во 2013 8050 денари. Во 2014 8800 денари. Во 2015 9950 денари. Во 2016 ќе изнесува 10080 денари. Во производството на текстил, кожа и останатите дејности кои се занимаваат со текстил и кожарство, минималната плата за 2013 година изнесуваше 6859 денари. Во 2014 година изнесуваше 7500 денари. Во 2015 година 8050 денари. Во 2016 година ќе изнесува 9000 денари. Прашувам зошто? 50200 работници во овие гранки, односно во гранката текстил и кожарство, имаат помала минимална плата. Прашувам зошто и кога се донесуваше законот за минимална плата во 2012 година, ги отделивте овие гранки, односно ги поценивте и за нив усогласувањето на минималната плата ќе беше за период од 2012 до 2014. Но дојде и 2014 година. Вие направивте измени или усогласување, не го направивте усогласувањето, го одложивте за 2018 година. Ве прашувам, зошто кога во јавната администрација имаше неколку покачувања, а во оваа гранка усогласувањето го одложивте за 2018 година? Во овие оддели работат работници вкупно 50209, работници кои земаат најниска минимална плата во републиката 8050 денари. Останатите работници земаат минимална плата од 9590. Сојузот на синдикатите на Македонија ја представува синдикалната минимална кошница. Ова кошница се состои од неопходните производи и услуги за живот на едно домаќинство. Дали е доволно, одговор ќе побараме од направената анализа на синдикалната кошничка и минималната плата со трошоците на живот. Сојузот на синдикатите на Македонија ја представува синдикалната минимална кошничка. Оваа кошничка се состои од необходните производи и услуги потребни за живот на едно семејство. Семејството по предпоставка се состои од 4 члена. Затоа и се вика минимална кошничка. Тука спаѓа осхудна исхрана, сметки за струја, вода, превоз користат автобуси, облека и обувки по еден пар во сезона, еден весник може да си дозволат во текот на денот, основни лекарства и сето тоа е пресметено во од страна на Сојузот на синдикатите на Македонија и изнесува 32528 денари. Две минимални плати или двајца родители кои работат во текстилството или просечна плата од 9590 денари
ще вземат или ще остварят приход в месецът от 19 180. Вонето износ или покрива 59% от просечната плата пресметена в юни 2015 година, кое изнесува 32 528 денари. Синдикалната кошничка в декември 2010 година изнесуваше 11 900 денари. В декември 2013 година изнесуваше 32 000. Кога цените на живот, да ви подсетам, и трошоците пораснаха за 300%, вие ги сголемихте минималните плати за 300 до 500 денари. В 2013 година, ви подсетам, имахме инфлация от 2,8%. Минималната плата в текстилната индустрия беше 6859 денари. Всекогаш правите споредба с 2005 и 2006. Да ви подсетам. Синдикалната минимална кошничка в 2005 година изнесуваше 10 000 денари. В 2005 дойдам от сектора там, където работам, и ова го твърдам. Първ гранков синдикат, кой подпиша минимална плата, е гранковият синдикат за шумарство и дървна индустрия. Беше подписан колективен договор за изплата на минимална плата. Договорът беше подписан между Гранков синдикат, явното предприятие, директорът и управният отбор на Македонски шуми. Беше дефинирано в колективния договор изплата на минимална плата 6500 денари. Плюс 1700 денари за превоз, 3800 денари за хранарина. Вкупните минимална плата и додатък от захрана и патарина, работникът имаше остварување от 12 000 денари. Сегашниот закон за минимална плата не обезбедува минимална плата от 2590 денари за сите вработени. Зошто, колеги пратеници, да се исклучени работниците от текстила? Дайте ми отговор за тоа. С сголемувањето на минималната плата, што ја предлагаме, да изнесува 11 000 денари, се овозможува известно подобрување на материалната позиција на най-ниско платените. Но во право се и тие кои сметаат дека и со тој износ, тие не го поминуваат прагот, кој ги дели условите за преживување и за нормален живот. Ние предлагаме износот за минимална плата да биде 11 000 денари. Тој износ нема да генерира дополнителни давачки на социјалните придонеси на работодавачите, затоа што минималната основица за пресметување на придонесите е 50% од просечната плата. Во однос на постоечкиот закон, трошоците на работниците ќе се зголемат за околу 1000 денари, но тоа се пари кои одат директно на контото на работникот. Исто така предлагаме усогласување на висината на минималната плата и според порастот на трошоците на живот, а притоа оваа плата да не смее да биде пониско 45% од просечно исплатената бруто плата во Република Македонија за предходната година. Предлагаме износот од 11 000 денари да важи за сите отдели веднаш, за отделите производство на текстил, производство на облек и производство на кожа и слично, буџетска месечна поддршка, исто така предлагаме на работодавачите, кои ќе ги приведуваат законот за исплата на минимална плата. Во првата година работодавачот за секоја исплатена минимална плата да добива по 1900 денари.
втората година или 2017 1200 денари, в 2018 600 денари. Благодаря.